тренд е во светот, посебно при крајот на овие 2 децении од новиот милениум, што повеќе жени да бидат менаџерки во разни компании, институции, фондации, агенции и така натаму. Нивните менаџерски способности доаѓаат се до израз, се повеќе и повеќе, а и докажано е за жените дека се као подобри организатори, подобри домајќинки, подобри ракуваат и управуваат со парите, така да сакам во оваа прилика да им честитам на нашите 3 сограѓанки кои што минатиот месец добија престижни награди како врвни менаџерки за 2017 година. Успешноста на нивната кариера сите ја знаеме, се надевам дека во иднина тоа ќе продолжи понатаму со исто и уште по-силно темпо. Пред се сакам да се заблагодарам на укажаната чест од нашиот градоначалник, што не покани и да не укаже чест едноставно, за тоа што ја добивме таа престижна награда, трите ние, од град Прилеп, и тоа е уште една голема можност да одиме понатаму и Прилеп да се докаже не само од областа на економски план, туку и од областа на уметноста, на културата, бидејќи трите сме од 3 различни бранши и стварно е чест да се добијат овие награди. И ние сами можеби и не сме свесни дека имаме постигнато таков успех, но кога некој ќе ви укаже чест и ќе ви даде некоја награда, тога станувате свесен за она што сте постигнале. Многу значи да се оддаде признание на ваков начин. Жените се надевам дека се иднината на нашето општество и на секое едно општество, не само нашето. Јас конкретно се занимавам со култура и мислам дека можам економијата во Прилеп да ја развијам на некој начин преку културата и ќе се потрудам да помогнам за најубав град на сите. Посебно ми е драго што овој момент го назначува со посебен карактеристика нашиот градоначалник и стварно сум пријатно изненадена на поклонот. Мене многу ретко добивам поклони, да бидам искрена, повеќе сакам да давам. И ме многу драг и ви благодарам на честа што во сите нас трите, независно во оваа функција работи и стопанисуваме, сте препознали и вие и секако и агенцијата за успешноста и партиципирањето кој што ние го правиме секој ден. Меѓутоа тука не застануваме секако. Нов предизвик, нов ден, ново богатство и мора да продолжиме понатаму. Апел упајкам до сите млади девојки дека ви рол модел дека се возможно. Се може да биде остварливо, независно на која родова припаѓате. Значи, преди се, врз основа на единствен постулат да сте човек. Добар човек.